Почитувани граѓани, почитувани медиуми, СДСМ во континуитет работи на обезбедување стабилна економија и подобрување на животниот стандард на граѓаните преку низа прогресивни мерки. Ветивме пари назад кај граѓаните и тоа го остваруваме. По втор пат, граѓаните на своите трансакциски сметки добиваат исплата на парични средства преку мерката Мој ДДВ. 8 милиони и 567 илјади евра е вкупниот поврат кој што граѓаните го оствариле преку скенирање на фискалните сметки во периодот од 1 јули 2019 до 31 јануари 2020 година. Само досега преку Управата за јавни приходи над 6 милиони евра се исплатени кај над 325 илјади граѓани. Почитувани, преку мерката Мој ДДВ, за прв пат директно од буџетот кај граѓаните се враќа дел од платениот данок на додадена вредност. Оваа револуционерна мерка е препознаена и поддржана од граѓаните. Им се враќа парите назад на граѓаните и ја намалуваме сивата економија. Резултатите покажуваат успешна реализација и во делот на наплатата за Мој ДДВ. Во 2019 година наплатата на данокот на додадена вредност од 52 милијарди денари е за 5,7% повисока во однос на 2018 година. По воведувањето на Мој ДДВ, наплатата споредена со месеците јули-декември 2019 со периодот јули-декември 2018 покажува зголемување во просек за 11,2%. Почитувани, СДСМ е одговорна партија. Се грижи за сите граѓани и ги враќа парите назад кај граѓаните. Со повратот на 15% од платеното ДДВ се обезбедува дополнителен приход на крајот од годината во секое домаќинство. После години осиромашување на граѓаните, минималната плата се зголеми на 14.500 денари. Платите во повеќе сектори растат, а над 106.000 вработени за последните два и пол месеци добија повисоки плати преку субвенционирање на придонеси за покачување на плати. Пензионерите добиваат повисоки пензии за 722 денари, тројно се зголеми социјалната помош, се укина радиодифузната такса и се врати евтината струја. По 12 април продолжуваме со реализација на мерките што обезбедуваат економски раст, подобрување на животниот стандард и повеќе пари во семејните буџети. На прав пат сме.